Големата руско-турска војна заврши на самиот почеток на март 1878 година со потпишување на Сан-Стефанскиот привремен мировен договор. Со него, Турската империја требаше да се повлече од најголемиот дел на Балканот, вклучително и од Македонија. Меѓутоа, надежите на македонците за ослободување од турскиот јарем наскоро се изгубиле со одлуките на Берлинскиот конгрес, кој во јуни и во јули 1878 година реши Македонија и понатаму да остане под турска власт. Член 23 од Берлинскиот договор, кој наместо слобода за Македонија предвидел некакви реформи од страна на турските власти, бил доживеан како глупава фраза, а односот на Европа кон Македонија како арогантна неправда. Возбудата и отпорот во Македонија на решенијата на Берлинскиот конгрес биле толку големи што било решено да се крене општо македонско востание и со повторното жртвување на македонците да се повлијае врз европските сили да го сменат решението за Македонија. Познато е писмото на македонските печалбари од Турну Северин. Затоа нам сега ништо не ни останува, освен да се кренеме сите Македонци против нашите непријатели и да ја пролееме крвта за ослободувањето ни, за да види цела Европа оти сме народ достоен да ја прими слободата и да застанеме во редот на просветениот свет со нашата ни администрација. Со оружјето во раце, да и докажеме на европската јавност дека сме за слобода. Слобода, слобода, смрт или живот. Протестот на Македонија бил изразен преку специјална делегација пред кнезот Дундуков Корсаков. Кнезот Дундуков Корсаков бил претставник на привремената руска управа во Бугарија. Дундуков Корсаков рекол: „Помирете се со својата судбина, пренесете му на населението строго да се придржува на законот, да се пази од безредија и насилства, да нема неразумен стремеж кон востание и самоуправа.“ Револуционерниот комитет дал решение за востание против Турците. Обврската да ги повика и поврзе војводите од теренот паднала на Димитар Поп Георгиев Беровски. Четничката и војводската база на востанието се пополнила со бројните војводи и чети кои се наоѓале на струмички терен и пошироко. Во Малешево, Мелничко, Драмско, Серско и Петричко. По кусо време пред востанието почнале да пристигнуваат чети од цела Македонија. При крајот на 1878 имало чети од Битолско, Леринско, Костурско, Охридско, Тетовско, Дебарско, Малешевско, Мелничко, Драмско и Серско. Востанието почнало на 5 октомври 1878 година со напад врз турската војска во Кресна. Почнало големото македонско востание. Кое било општо македонско, со ослободителен, национален и државотворен карактер. Нападот на турскиот гарнизон, сместен од двете страни на Струма, бил извршен од селаните на Влахи, Оштава и Кресна, и од четите предводени од Стојан Карастоилов, Коста Кукуто, Стојо Торолинко и Крсто Аризанов. битката била целосно добиена, аскерот се предал на востаниците. По тој повод, Димитар Поп Георгиев Перовски и Калмиков го издале следното соопштение за сите македонски благотворителни комитети во кнежеството. Ние, македонските востаници, го следевме своето дело. Вчера водевме битка 18 часа со два булука редовна турска војска. Битката заврши со пожртвување на еден убиен и тројца ранети од нас. Од Турците има девет убиени и 11 ранети, а заробени 119 војници и два офицери, со нивното оружје и материјал, односно 149 пушки и поголема количина патрони, 12 коњи, повеќе вреќи брашно, оружје и друго. Турците биле истиснати и натерани да се повлечат. Фронтот се стабилизирал. Востаниците избрале свое раководство. Како воен командант, атаман, бил избран Адам Калмиков. За началник на штабот бил избран Димитар Поп Георгиев Беровски. За негов заменик, задолжен за оружје и за благајната, бил избран Ѓорѓи Михајлов. За војводи по ранг биле избрани Стојан Карастоилов, Коста Георгиев Кукуто, Стојо Торолинко и Крсто Аризанов. Димитар Поп Георгиев Беровски ја соопштил и адресата, за да може да кореспондира со Џумајскиот македонски благотворен комитет. Адресата била Штаб на востаниците македонски, село Влахи. Димитар Поп Георгиев Беровски секое писмо што го испраќал и до другите комитети во кнежевството го именувал со македонски. Калмаков на претседателот на Џумајскиот комитет, Босилков, му напишал: Вие се стеснувате да напишете и од македонскиот комитет. Тоа име нема да умри, заради што ви изјавувам дека без зборот Македон вашите писма ќе бидат враќани назад. Ве молам да им се јави за истото на сите комитети. Како што соопштува и генералниот руски гувернер во Бугарија, Димитар Поп Георгиев Беровски сите писма што ги праќал како началник ги дефинирал началник на штабот на македонското востание. Тој од 14 октомври па натаму до неговото апсење, покрај таквиот свој потпис, писмата ги потпечатувал со тркалезен печат на кој пишувало: „На македонското востание 1878. Печат, началник штаба.“ Тој печат бил порачан и употребуван од македонското востаничко раководство, според негова одлука, без за тоа да бидат претходно известени или прашани споменатите комитети во кнежеството. Востанието по битката во село Влахи земало брз и победоносен тек. Се ширело кон Мелничко, Драмско и Серско, и кон Малешевско и Пијанечко. Биле ослободени 54 населени места, пет околии, со 32.000 население. Димитар Поп Георгиев Беровски непрестано барал да му биде доставувано оружје и пишувал писма до Македонскиот џумајски комитет. Тој вели: „Вчера ви напишав за завземањето на селата Ново Село, Брезница, Морска, Будилци и Сливница, но без муниција не можеме да се впуштиме далеку. Од секое мое писмо испраќајте сведенија до комитетите и прашајте ги зошто досега се држат ладни кон оваа страна, а во Ќустендил трупаат се без каква и да е полза.“ Востаничкото раководство во секое ослободено место задолжително формирало управен совет, стражи и селска полиција. На 17 октомври создало и полициско началство како орган на востанатиот народ за сета ослободена територија, со задача да регрутира востаници, да собира данок, да доставува до востаниците воени потреби, да ги следи избеганите, да го чува поредокот и спокојството на населението. Димитар Поп Георгиев Беровски продолжил да испраќа писма. „Испратете 20 товари патрони, пратете писари за полициското началство, оти имаме многобројни писма кои доаѓаат од внатрешноста на Македонија. Да, должност е наша Но должноста на писар да се исполнува без писар е невозможна. Возвратил Димитар Поп Ѓоргиев Беровски на приговорите на тие барања. Во друго писмо, Поп Ѓоргиев Беровски му приговара на Џумајскиот комитет заради тоа што испраќа доброволци без да бидат наоружани. Тој вели: „А ние немаме тука фабрика за оружје, а таму на другата страна трупате без никаква потреба.“ Во друга прилика на неочекуваното прашање на Босилков дали им е потребно оружје, Поп Ѓоргиев возвраќа: „Ама ние да ве прашаме, а вам ви треба ли да стојат патроните таму? Тоа ваше прашање е многу неумесно. Ние постојано бараме оружје и патрони, а вие не прашувате дали ни требаат. Многу чудно.“ Недоразбирањата продолжиле и натаму и по други прашања, но најважното спротивставување било по прашањето за политиката и тактиката на востанието. Од страна на Комитетот на раководството се барало да се водат битките од место во место, партизански, да се крева шум, а не да се води постапна и систематска борба. Намерата на востаниците била да се добие автономија. Надежите кои ги имавме гледаме дека се губат. Следователно, гледаме дека вие си играте со нас. Ако продолжувате со тоа, барем кажете отворено, за да знаеме што да правиме. Вашата должност е да ни помагате со средства, а од воена страна вие просто треба да бидете посматрачи. Како што гледаме дека комитетот просто си игра со нас, ние ќе бидеме принудени да ја почнеме нашинската. Вие и другите комитети ќе одговарате пред Бога и пред народот. Совесно размислете со каква сила сакате да се отвори толкав круг. За Бога, помислете со испратените од вас први и последни 60 пушки. Колку чети обезбедивте? Во меѓувреме, востанието се одвивало под целосно раководство на македонските војводи. Востанието напредувало со започнатите помасовни напади на турската војска. Софискиот комитет испратил писмена наредба потпишана од владиката Мелетиј до Џумајскиот комитет, со која бара да се отстрани и уапси Димитрија Поп Георгиев и да се вратат и вклучат во востанието странците како Адам Калмиков, Сретковиќ, Војткевиќ и другите, и тој, Џумајскиот комитет, да не дозволи повторување на борбите. По отстранувањето на Димитар Поп Георгиев Беровски, полека-лека почнала уделницата на востанието. Имало големи цивилни жртви на незаштитеното население. Почнале интервенции на Софискиот комитет. Во Разлог сега четите биле предводени од Луј Војткевиќ. Кога дошла поголема турска чета, тој го оставил населението под турски нож. Македонското востание полека почнале да го напуштаат македонските војводи, кои се повлекувале во внатрешноста на Македонија, а местното население, гледајќи ги манипулациите, го напуштило востанието. Софискиот комитет се обидел да ја задржи четничката форма на востанието, заради, како што викале, кревање шум. Во Македонија дошол словенецот Мирослав Хубмаер. Тој се обидел да го консолидира востанието, создал воен совет, донел воени правила на востанието, бил компетентен воен раководител, но работите не воделе како што се очекувало. И тој им станал незгоден на комитетите. Хубмаер го напуштил раководењето во востанието, Забележани се негови изјави во печетот. Таму, во Македонија, недостига доверба во туѓите ослободители. Таму секој Македонец во себе си ја носи мислата за слобода и независна Македонија. Пренесувајќи ги мислите на Македонците, ги пренел и нивните изјави. Ние со ентузијазам би се бореле за нашето ослободување, но само да го промениме господарот, та наместо турски заптија да бидеме тепани од српски или бугарски џандари. За нешто слично нема ни со прст да мрднеме. Димитар Поп Георгиев Беровски, дознавајќи дека комитетите се потпреле врз странците кои бессовесно станале заложници на похлепата, суетата, славолюбието и авантуризмот, му напишал на Босилков, претседател на Џумајскиот комитет: За чудо големо, странците си играат комедија со светото народно дело. Димитар Поп Георгиев Беровски се обидел да ги поправи грешките сторени при неговото отстранување од востанието. Тој се сретнал со Натанаил Охридски, му ги изнел причините и проблемите од комитетите и нивните луѓе во востанието, му ги изнел и причините за судирот со Калмиков и Војткевич. Натанаил и самиот ги чувствувал проблемите кои произлегувале од комитетите. Во Натанаил Охридски тлеел македонизмот и неговите спомени од заедничката борба со Димитар Поп Георгиев Беровски за обнова на Охридската архиепископија со посредство на унијатството, на кое Натанаил бил духовен покровител. Со негова поткрепа, Димитар Поп Георгиев Беровски се враќа во востанието во округот Каршијак, но не со претходна позиција и функција. Тој бил само раководител на тој округ. Димитар Поп Георгиев Беровски, со својот авторитет и посветеност на делото, успеал да го крене востанието нанозе во Каршијакот. Успеал да го организира населението. Селаните се вратиле во востанието. Биле избрани старешински совети, поставени селски стражи, именуван е угледен војвода Златко од село Палак за судија на сите. Покрај местното население на Каршијакот се јавиле нови 550 востаници. Востаниците биле именувани како Македонска војска со цел ослободување од турскиот јарем. Во 1878 година се донесени од страна на Димитар Поп Георгиев Беровски и на другите македонски војводи правила на Македонскиот востанички комитет. Со тие правила, Македонскиот востанички комитет се спротиставил на комитетите на кнежеството на пробугарската политика. Во правилата било напишано: Нашата цел на македонското востание не е никаква тајна. Таа е ослободувањето на Македонија. Таа земја на славните словенски просветители и учители, Свети Кирил и Методи, кои со векови страдаа под турското иго. Востанието во Македонија, кое сега е уште локално, треба да се прошири низ цела Македонија. По ослободувањето на татковината ќе подготви устав за уредување на македонската држава како автономија во Отоманската империја или надвор од неа, ако тоа го дозволат европските велики сили. На селаните ќе им ја гарантираат приватната сопственост на земјата и имотот. Местните власти ќе водат строго сметка за зачувување на имотите на Турците кои со чесен труд си го заработуваат својот леб. Секој кој што ќе направи штета на имотот на таков Турчин ќе биде суден и осуден на најстрога казна – смрт. Најстрого се забранува ширењето на омраза на религиозна основа. Да не се прави делење на националностите, бидејќи секој е рамноправен граѓанин и е под заштита на законите на Македонија, на македонската држава и македонската управа. Најстрого се забранува да се бесчести верска установа, црква или џамија, или да се врши грабеж на ваков имот. Кога дознале бугарските центри, оцениле на состанок дека тој, Димитар Поп Георгиев Беровски, одново почнал да крои големи воени планови и да тера по старо. Бугарските центри Решиле Димитар Поп Георгиев Беровски да биде уапсен и со тоа конечно да биде отстрането неговото влијание врз востанието. Од тогаш па натаму, странците почнале да ја водат својата политика. Со крвта на востанието, со населението на Македонија, со храброста на војводите и четниците кои се бореле храбро за една идеја: автономија на Македонија.